сликата за Македонија, чин со кој сакаме да се покажеме пред светот, да ги повикаме светот и да покажеме дека ние, македонците, сме креативен народ и не бараме ништо друго од меѓународната заедница, освен да ни даде малку слобода, слобода во кој ќе го покажеме творечкиот ген на нашиот народ. Ако денес... Ако денес добро го погледнаме материјалот, металот кој е на нашите глави, денеска малкумина се среќници тука, меѓутоа верувам дека нема да има македонец во едно своевидно кодочастие кој нема да дојде овде и да го посети овој крст. Сите верувам дека ќе се сложите во едно. Металот кој го гледаме на нашите глави просто како да е една дрвена резба од нашите градители од пред 100-200 години. Металот кој го гледаме со кој е направен овој крст, како да има душа во него, затоа што е правен со љубов, затоа што е правен со душа, кој секој од нас го градил во оваа градба. Затоа, на овој крст мора да се гледа како на творештво, како дел од македонскиот творечки и креативен ген. Конечно, почитувани граѓани, ова е крст дел од светскиот, од светската амбиција, од светската политика која трае од 2000-та година да се прослави 2000-та година од раѓањето на нашиот Господ Исус Христос. 2000 години беше настан кој се одбележа во целиот свет. Токму заради тоа и ние го почнавме оваа градба да се придружиме кон другиот, кон останатиот свет, кон христијанскиот свет и верувам дека направивме чудо, чудо кое ќе не памтат и по кое ќе не препознаваат во многу други земји. Меѓутоа, почитувани граѓани, не можам да не спомнам и нешто друго. Ако црквата на Палаошник беше црква со која ги одбележивме минатата 1000 или 2000 години од христијанство на нашата земја, ако таа црква беше споменик на нашата историја, на нашето минато, овој крст е споменик на онаа што сакаме да го направиме, камен темелник за новите 1000, 2000, 3000 години македонци и македонска држава. Камен темелник на идните генерации кои верувам дека ќе не препознаваат по оваа градба. И конечно, почитувани граѓани, овој крст е еден вид наша молитва. Молитва кон нашиот заштитник, кон Пресветла Богородица, кон нашиот Бог Исус Христос, молитва за заштита на македонскиот народ, на македонските граѓани, на македонската земја и држава, затоа што сите ние гледаме дека живееме во едно пребурно време. Гледаме дека денеска во светот се рушат земји едни од климатски непогоди и од климатски несреки, а други по пат на војни и жестоки кризи. Живееме повторно во едно време во кое неразумот, во кое злото, за жал, повторно пустуши на сите страни околу нас. Затоа, овој крст го гледаме и како наша молитва, како наша молба за спасение, затоа што, како што Константин го подигна крстот и извика: крсте победувај, и го расшири христијанството ширум тогашниот пагански свет, ние денес над Македонија го креваме овој крст и исто така велиме: крсте победувај, затоа што веруваме дека ни треба и победа, ни треба и спасение. На крајот, ништо друго не можам да кажам, освен онаа што сите заедно го пеавме пред малку.
за многу ја лета на овој крст, за многу ја лета на Македонија и македонскиот народ. Пригодна беседа за крстот ќе одржи нашиот поглавар на Македонската православна црква, архиепископот господин Стефан. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, има ли пострадална земја од Македонската, има ли пораспнуван народ од македонскиот и има ли небо поубаво за крст од нашево македонско небо? Не, нема. Ако по Христовата Голгота има некоја друга, тогаш таа Голгота секако е Македонија. Ако има земја на распјатија, таа земја мора да е Македонија, и ако има земја на крстови или земја крст, пак таа земја е Македонија. Возлюбени крстољупци, ви се обраќам како на влюбеници во крстот, како на носители на крстот, како на почитувачи на крстот и како на вградители во крстот. Вас, поклониците и учесниците на овој свет чин, вечерва дојдените на водно, и на сите крстоносци по македонската земја, ве повикувам да му благодариме на Бога и за крстот, и за распетијата, и за голготите што ни ги дарувал. Бог никому и никогаш не дава и не праќа нешто што не личи, нешто што не можеме да го поднесеме или носиме. Секој од нас го носи својот крст, секој посебно и сите заедно. Крстовите пак обично си наликуваат еден на друг, но ниеден не е лесен, и колку е потежок, толку е поблагословен, дури и дар Божји е поголемиот и потешкиот крст. На Македонија и на македонскиот народ Бог ни определил тежок крст. Од искона па до денес се потежок и потежок. Но колку пострадален крст, толку и поживотворен. А дека сме земја и народ на крстот, има ли подобро сведоштво од сведочењето на крстот во нас, како и на крстовите по нашата земја, од кои израсна еве и овој велелепен крст овде на водно. Оваа планина, овој скопски и македонски тавор, од вечерва со овој крст постанува символ не само на македонското страдание, туку и знак на нашето воскресение. Водно со овој велелепен крст од вечерва ќе биде планина за наша духовна преобразба и височинка за наше постојано духовно издигнување и растење. Овој крст не е само крст на јубилеот, туку и крст за сите времиња, времиња со крст во Македонија. Овој крст е крст за крстот со кој апостолот Павле ни ја благослови македонската земја, и крст за крстот што го прими Лидија, првопокрстената македонка, и крст за крстот со кој се крстија сите македонски рожби, и крст за крстот со кој сите македонски генерации се збогуваа од овој свет. Овој чудесен крст на водно е и крстот кој што високо го издигнаа светите Кирил и Методи, крстот што им беше и перо и мастило, крстот со кој нашите рамноапостоли ја осенија европската земја од Солун до Моравија. Овој крст